Без реформи, право, а со криминал, Македонија не може да биде дел од европското семејство, тврди Тимчо Муцунски, доцент на правниот факултет од Скопје. Грешките кои што не треба да ги правиме е тоа што го спомнав. Да го менуваме кривичниот законник кога европските лидери ви велат таква промена не е потребна. Да го злоупотребуваме европското знаменце заради тесни бизнис интереси на ДУИ поддржани од СДСМ. Прво да тргнеме да престанеме да ги правиме овие работи и да се фокусираме на тоа што е потребно за да го направиме животот на граѓаните подобар. Видовме анализа која што утрово беше споделена од еден од најреномираните медиуми во Германија, ФАЦ, кој што вели дека позади знамето на Европската унија има влада која што зацкрива корупција. Има влада која што со европско знаменце форсира измена на кривичен закон и кој што Европската унија вели дека е спротивставена со нејзините интереси. Имаме влада која што наметнува закон за игри на среќа со европско знаменце, при тоа Европската унија не познава ниту една регулатива или директива во областа на игрите на среќа, така доколку го сакаме да го европеизираме општеството, треба да почнеме да се занимаваме со реформски процеси. Реформите се еден од важните сегменти за влез на нашата земја во Европската унија, смета професорот од правен на Скопскиот универзитет Свети Кирил и Методи Васко Наумовски. Во таа насока потребен е еден широк политички и општествен консензус за сите потребни чекори со цел Македонија што е можно побрзо да ги заврши подготовките за преговорите и да ги заврши самите преговори откако тие ќе започнат. Војната во Украина треба да го забрза процесот на прием во Европската унија на земјите од Балканот, оценуваат од Центарот за европски студии Вилфрид Мартенс. Меѓутоа ќе видиме кои ќе бидат одговорите на Европската унија во контекст на конфликтот во Газа меѓу Израел и Палестина. Уставните измени за пратеникот од ЛДП Моника Зајкова е последниот чекор што не дели од започнувањето на преговорите за членство во ЕУ. Мислам дека ова е последната пречка која што треба да премустиме за да тргнеме по тој пат, тоа што гледаме дека веќе и прашањата за проширувањето во Европската унија стане безбедносно прашање, а не само прашање на политика. Треба да го искористиме моментот и да не дозволиме ништо да не поколеба овој пат самите себе да се зблокираме и да останеме во исто место. Истакнувајќи ја важноста да биде член на Европската унија, представникот на фондацијата Конрад Аденауер Даниел Браун ја потенцира и важноста од нашето членство во НАТО. Und umgekehrt wird sicherlich auch die NATO und die Partner in der NATO dem Land helfen, seine НАТО Fähigkeiten е тука за земјата, тука е да даде поддршка во однос на справување со безбедносните предизвици кои што ќе дојдат можеби во иднина, но не само и тоа, во однос на справување и со многу други предизвици, како на пример природни катастрофи и други предизвици. За овие и други важни прашања за европската иднина на Македонија, денеска се дебатираше на темата Европската унија и НАТО на Западен Балкан во контекст на новите политички и безбедносни предизвици. Сепак, еден од битните заклучоци е за земање на цврсти ставови и определби околу запазувањето на меѓународното право, околу стратешките интереси, се разбира на НАТО алијансата и Европската алијанса и определбата на Македонија каде и во која насока водиме. Домаќин на денешната дебата беше правниот факултет при Штипскиот универзитет Гоце Делчев.